Јас се обидов сериозно да ја сфатам таа несериозна изјава, која што ја слушнав од градоначалникот на град Скопје, и денеска проверив дали постои некој таков документ. Пишан документ не постои во оваа општина и некаква согласност помеѓу претходниот градоначалник на општина Центар и сегашниот актуелен градоначалник на град Скопје. Колку што разбрав од службите, се работи за некој усен договор кој што е направен за време на избори и тој не може да важи по никој основа за мене. И сакам да потенцирам уште еднаш дека треба да се дадат сериозни изјави. Ние работиме сериозно и општина Центар не ги дели фасадите на предна фасадна и задна фасада. Туку ние комплетно влегуваме во објектите и ги решаваме целосно, бидејќи само така, целосно подготвени, целосно средени, може да обезбедат она на што инсистираме, тоа е енергетска ефикасност. Дали ќе, доколку дојдат и други граѓани кои што не сакаат само предната фасада да им биде реконструирана, ќе најдат на разбирање? Ќе најдат разбирање за се што можеме да исполниме. Јас би сакал да можам финансиски да парирам на градот, во превод на државата. Не можам, но овие напади кои што се случуваат сме должни да реагираме. Не можам сѐ уште да сватам логика да се прават фасади од предна страна, а позади да не се прави. Ја до ден денеска тоа не можам да сватам. Ќе они ве повикуваат да ги реконструирате, односно да се вклучите доколку сакате од задната страна? Ако сакаат они да реагираат, тогаш можеме ние да ги правиме предните фасади, а тогаш они финансиски и енергетска ефикасност од последната страна да прават.